Камионџиите се надеваат дека странските инвеститори од Европската Унија, кои во земјите од Западниот Балкан досега имаат инвестирано десетици милиарди евра, ќе може да излобираат во нивните матични земји промена на правилата за престој на транспортерите од регионот во Шенген зоната. Во спротивно велат се заканува крах на транспортната индустрија во регионот, но и сериозни проблеми во целата економија. Ќе мораат да ангажираат превозници од Европска Унија, меѓутоа тие превозници од Европска Унија многу ретко доаѓаат на Западен Балкан, затоа што има граници, се чека и цената на превозот е за 2 до 3 пати поскапа него ние што возиме. Што значи дека сите странски инвеститори кои овде дојдат за да имаат поевтини работна рака, поевтин превоз и сите други бенефиции, ќе размислуваат и ќе оселат капиталот и они од Македонија. Или ќе лобираат во нивните држави за да се реши проблем? Поентата на протестот е тоа, да лобираат. Бидејќи ние ги молевме 2 години, ама не разбираа. Камионџиите утре напладне почнуваат со блокади за товарен сообраќај на сите гранични премини за излез од Македонија. Утре на полноќ стапува на сила и блокадата за влез во земјава. Во исто време, камионџиите од Србија, Црна Гора и од Босна и Херцеговина ќе ги блокираат граничните премини во нивните земји кои директно или индиректно водат кон Шенген зоната. Ќе се пропуштаат само камиони кои превезуваат жива стока, лекови, имуниција и експлозив. За патничкиот сообраќај нема да има блокади. За блокадите добиле поддршка и од нивните колеги од Косово, Албанија и од Турција. Планирано е блокадите да траат 7 дена, но може да прекинат порано ако се појави решение на повидок. Целта на блокадите е да се натера Европската комисија да ги смени правилата за транспортерите, кои исто како и сите останати луѓе од Западниот Балкан може да останат во земјите од Европската Унија најмногу до 90 во 180 дена. Има регулатива во која што пишува дека екипажите на бродскиот превоз, железничкиот превоз, авиот превозот се иземени од броење на денови. А патниот превоз го заборавила. Значи, тоа се видови на превоз. Дали е со брод, дали е со железница, авион или со камион, тоа е вид на превоз. Тоа е едното. Значи, може да не иземат од правилото, а второто е, бидејќи така ни наговестува, дека ќе може да се, ако сакаат веќе да не контролираат, да издаваат 5-годишни визи. На забелешката на Европската Унија дека правилото 90-180 не е ново и дека и досега било така, Муратовска вели дека правилото е исто, но Шенген зоната не е. Во изминатите години влегоа и Хрватска, од минатата година и Бугарија и Романија, па сега камионџиите кои работат меѓународен превоз многу брзо ги надминуваат тие 90 дена.